Глас од Македонија. Зборува Глас од Македонија. Емисија што допира до сите наши сонародници ширум светот. Добро вечер, почитувани слушатели. Ви се јавуваме со радиопрограмата Глас од Македонија, што се емитува секоја недела од 6 до 7 часот на вечер преко етерот на радиостаницата CMR на бранова должина 101.3 FM. Ова радиопрограма за овој час нека ви пренеси со мислите во вашата прва татковина Македонија, во земјата на сонцето и градината на рајот. Нека топло допре зборот и песната македонска во вашиот дом, а вие бидете секогаш дел од нас, за да и ние бидеме вечно со вас. Па, пријатна разонода со вашиот уредник и водител Драгица Белчевска. Денес и утре се слави денот во знак на благодарност према Бога, почитувани слушатели, но затоа пак ние, македонците, утре го празнуваме 11 октомври, денот на восстанието на македонскиот народ против фашистичките окупатори. Токму и во вечерашнава наша емисија ќе дадеме прилог за 11 октомври 1941 година, а исто така и блиц вести од Македонија. Но вечерва во рубриката Профил ќе го откриеме и ликот на речиси сите вас што ви е познат, нашиот музичар Христо Георгиев Ице. Па најпрво да ве поздравиме со песната за Илјо Марков Малешевски. Ајде провикна се, леле, провикна се, леле, провикна се, Илјо Малешевски. Кој си нема пуса, тука нека дојде, тука нека дојде, пуса да му даде. Кој си нема Мартин, тука нека дојде, тука нека дојде, Мартин да му даде. Кој си нема Сабја, тука нека дојде, тука нека дојде, Сабја да му даде. Малешево диде, студзи да се бие, студзи да се бие за нашата земја, за нашата земја, за Македонија, за Македонија. Земја поробена.
60 години од регистрацијата на црковниот храм Свети Климент Охридски во Торонто. Токму затоа на 15 октомври со почеток во 7 часот навечер во големата сала на Свети Климент Охридски ќе се приреди банкет каде покри богатото јадење ќе се разонодувате под звуците на македонската песна Јоро. За возрастни цената е 60 долари, а за деца до 12 години само 25 долари. Побрзајте, јавете се за влезници до црковниот телефон ако звоните на 416-421-7451. Идниот ден пак, женската секција при Црквата Света Недела од Еджекс, поточно на 16 октомври, приредува Бексел. Дојдете и бидете и вие едни кои ќе помогнете за вашето здравје и за здравје на фамилијата. А сега пак со песна и пријатно расположение. Сакате ли вашата свадба, свршувачка крштевка, роден ден или било каква семейна радост или јубилеј да биде запамнета? Моето лично искуство е да го потврдам сето тоа, доколку го повикате оркестрот на Ице Георгиев и Тасе Стојановски. Струните на виолината на Тасе, потоа со гајда, кларинет и армоника во системот на синтесајзерот на Ице, а посебно тапанот кој одекнува во ритамот на песната и орото, доживува во сите вас радост, а вашите срца весели. Затоа побарајте го Ице на телефон 847-227-8797, зашто убедена сум дека нема да зажалите. Да го повторам телефонот 647-224-8797. Токму кога го спомнав неговото име и на самиот почеток, да го откриеме ликот на нашиот сонародник Ице Георгиев или Христо Георгиев Ице, користејќи ги неговите песни што тој ги пее, а во некој од нив е и контаутор, со текст, музика, аранжман и тој како солист. Па да отпочнеме најпрво со Пехчевското оро во изведба на Ице, Зоран и Тасе. Од градовите во Малешевијата е градчето Пехчево со надморска височина од 1000 метри, инаку втор град по височина после Крушево. Обвиено најголемиот дел со борова шума, а и не случајно таму е развиен туризмот во таа околија. Но не можеме, а да не кажеме, во негова близина се познатите Пехчевски водопади, а исто така оттаму извира и реката Брегалница.
Ова место е познато уште од доцна античкото време, па и во време на римското и средновековното време, зашто во негова близина се откриени многу населби. Во близина на Пехчево има рудник за железо. Инаку, ова живописно градче, како Пехчевската река, го дели исто така на два дела, во времето на Отоманската империја било седиште на Отоманската каза. Заштитник на градот е на градот Пехчево е Свети Петар и Павле, каде е и самата црква, а и нивна слава. Черва будно е срце во, далеку од родно Пехчево. Дуги на друго е сонце во, па е свето лето Господо. Доме, мајчин, доме, дал се жетва жне. Како мандрите ово мале шлема. Дома пак сме збрани, сонце на три страни, месечи на кани, на ден Петров ден, празник Павлов ден, труби како лани. Далеку на север е срцево, далеку од родно Пехчево. Сведок е Камило, прашината, песната и мандолината. Доме, мајчин, доме, дал се жетва жне. Како мандрите, ово мале шлема. Дома пак сме збрани, сонце на три страни, месечи на кани. Боже тварите, како мандрите, ово мале шлема. Петров ден, празник Павлов ден, труби како лани. Токму во Малешевското градче Пехчево, кој се наоѓа во источниот дел на Република Македонија, роден е познатиот наш сонародник Христо Георгиев, познат како Ице, од татко Иван и мајка Елена. Основно училиште и осмолетка завршува во својот роден град, гимназија во Берово, за да потоа се запишува на правен факултет во Скопје, каде што и дипломира. За време на школувањето, среќата го спојува со беровчанката Тања, со која потоа склопува брак, за да заедно потоа доаѓаат во Торонто и се збогатуваат со две рожби – синот Иван и ќерката Натали. Za nas dvajca, tega krekla.
ostane ubom spomen rak. Kesarna ta mila moja, tvojke bitam pa, neka ostane ubom spomen rak. Kesarna е да се каже за овој наш македонски интелектуалец, што и при завршувањето правен факултет, љубовта и срцето го тераше кон музиката. Со својата група во Македонија настапуваше на многу забави, фамилиарни веселби, матурски вечери и така натаму. Но редно е да се спомне дека Христо или Ице Георгиев има настапувано 3 години со ред на Валандовскиот фестивал 1989-та, 1990-та и 1991 година, кога истата таа година доаѓа во Торонто за да ги разонодува со својата песна посетителите во ресторантот Македонска куќа, за да пак потоа биде баран да гостува и во многу други ресторанти, како и на друштвени и семейни веселби. Така, например, ресторантот Калифорнија ресторант, не само по гурметското јадење, меѓутоа многу познато место беше со забавата, односно музиката, што ја приредуваше групата на Ице Георгиев на синтесајзер, та се стои
Стојановски на виолина и Мирко Вретовски на гитара, така да таму имаше посетители од речиси целиот Балкан кои живеат овде во Торонто и околината, зашто ова тројка на музичари или ова трио со преголемиот репертуар на песни од балканските држави ги враќаше речиси секој викенд да се разонодува токму во Калифорнија ресторант. Во Торонто Ице Георгиев има настапувано на фестивалот Макан Фест, а 2014 година пак на фестивалот во Охрид, Охридски трубадури со песна Огниште дедово, каде со големи аплаузи и овации беше поздравен од страна на присутните гости, односно од публиката. Моите спомени.
Птици и Тања се горди родители на нивните деца, зашто со нивна помош Иван и Натали си го пронајдоа вистинскиот пат на нивната кариера во животот. Вистински татко за своите деца заедно со Тања, за кои Иван и Натали им се како јаболкото во окото. За Христо Георгиев Ице не треба многу да се зборува, зашто него го знаат сите, не само македонците, туку и од другите поранешни југословенски простори и пошироко, зашто кога тој ќе застане на инструментот, им ја знае слабата точка на посетителот кој го прави од радост да заигра и запее, а понекогаш и солза да пролее. Може би со ова негова музичка магија, што Георгиев ја поседува, го направи да тој се вброи во првите музичари на овие простори. Ако музиката за Ице Георгиев е духовна храна, ако е музиката негова љубов, неговиот живот, тогаш не случајно тука е сокриена ова негова мистериозна магија во музиката, за да го привлече вниманието кај присутните. Ице Георгиев во многу песни е кантаутор, кој комплетен автор на музиката и текстот и изведба, или поточно кажано комплетна реализација. Тој твори, тој компонира, тој пее лично негови песни. Песни мелем за душа. Но тука Георгиев не застанува. Неговиот брод на музиката плови и понатаму, зашто во план е да се појави со свој албум на песни, но исто така и на наши фестивали во Македонија со овој профил што го направивме за Христо Георгиев Ице. Исто презентиравме, како што реков, и дел од неговите песни, носталгични, патриотски, како за неговиот роден град Пехчево, така и аманетот од неговиот татко и дедо, кој секогаш е горд на своето исконско македонско име, а неговата цел е, Ице, да им остави аманет на неговите деца да знаат кои се, од каде се и дека коренот им е македонски, за да самиот тој Ице и неговата сопруга Тања вечно горди на своите деца Иван и Натали.
Помогнете ја радиопрограмата Глас од Македонија. Вашата поддршка ќе овозможи било со донација, реклами, честитки и слично да продолжи да се емитува и понатаму оваа наша радиопрограма. Инако емисијата на Глас од Македонија било неделнава, можете да ја слушате и на YouTube, а исто така и секој петок од 8 часот навечер со друга емисија на Глас од Македонија, но отворете на The Voice of Macedonia, каде можете да кликнете и на subscribe. Тимот пак недам тим, релистет специјалисти за продавање или купување на куќи. Дека е тоа така, докажува нивната успешна 15 годишна пракса за во бизнисот, било за куќи, фарми, бизниси и специјалисти за да ви овозможат на најлесен начин да добиете моргич доколку ви е потребен. Затоа за реновирање, лисинг, купување или продавање на вашиот неподвижен имот, препуштете го тоа на недан тимот, ако го побарате Васко Недановски на 647-33-9628 или пак на 905-877-8262. А дали сакате да купите пак ауто, дали сате од марката Volkswagen или пак ви треба поправка на вашата кола или некој дел? Тука меѓу вас е нашиот сонародник Васил Кајчевски. Телефонот е 416-725-6335. Квалитетната работа што ја прави самиот Васил Кајчевски е загарантирана, а со тоа и за поволни цени. Побарајте го на 416-725-6335. Пред да одиме со прилогот за 11 октомври, денот на востанието на македонскиот народ против фашистичкиот окупатор, најпрво да ги чуеме и блиц вестите. Со 750 граѓански подписи, каде што прв на листата е председателот на партијата Димитар Апасиев, Левица и формално ја достави во собранието иницијативата за референдум против францускиот предлог. Процедурата била искомплицирана поради тоа што во секој град немало подрачна единица на ДИК, но сега според Апасиев нема ниту една причина за собранискиот спикер Талат Џафери да ја отфрли. Иако не очекува обструкции, ако Џафери ја прогласи за неуставна, очекува координација и подршка од пратениците од ВМРО ДПМН за заедничка блокада на собранието. Очекуваме како опозиција да бидеме сериозно сватени, бидејќи ова ги преминува сите граници на цивилизирано однесување, а тоа е фрлање на иницијативи за кои што сте потрошиле законски процедури, значи сте потрошиле време, енергија, ресурси и слично, едноставно така противзаконски да бидат фрлани, тоа ја преминува чашата и ние сме спремни да започнеме целосна блокада. Веќе еднаш имавме такво искуство пред година дена, мисля, чини за законот за државјанство. Како овој пат ке постапи Џафери, од него се уште нема одговор. Во иницијативата за референдум, владачката СДСМ гледа обид за поништување на постигнати успеси во евроинтеграциите. Пратеникот Ненад Коцич вели дека оваа иницијатива била доказ дека само Мицкоски и Апасиев се против Европската Унија. Во ова собрание, мнозинството гласаше, и ние како СДСМ, гласаше за заштита на македонскиот јазик, идентитет и култура во процесот на преговори со Европската Унија, и како трето, станува јасно дека се што прават Мицковски и Апасиев е да се препречи нашиот пат кон Европската Унија. Друга желба и интенција нема. Планот на Левица е до крајот на оваа година да се соберат и необходните 150.000 подписи, а доколку се помине без институционални проблеми, референдумот да се организира следната година и да биде задолжителен. Предходно ВМРО ДПМН имаше обид на ист начин да го поништи договорот од 2017-та, но Џафери им одговори дека ратификуваните меѓународни договори не можат да се менуваат со закон. Добро вечер. Во зовриена атмосфера во Охрид попладнето беше отворен бугарскиот културен клуб Цар Борис III. Стотици граѓани, меѓу кои и приврзаници на Левица и на ВМРО ДПМН, беа дел од протестот пред клубот кој овој пат носи контроверзно име на личност поврзана со фашизмот. Демонстрантите носеа транспаренти, фрлаа со јајца кон клубот, ја пееа македонската химна и скандираа против Цар Борис III. Председателот на здружението Цар Борис III вели дека клубот е отворен согласно законите. Немаме против оние кои што биле заспани бугари и во еден момент се разбудиле како бугари, тоа сепак се е нивно национално чувство. Меѓутоа, против глорификација на фашизмот и против рехабилитација на фашизмот и на веќе потврдени фашисти како Цар Борис и Иванчо Михајлов, на вистина ние сме против. Револтот е напълно оправдан.
Јас мислам дека ова што се случува само во фашистичките земји. Нас се уште не печат раните и лузните од минатото. Сега во самостојна и суверена Македонија гледаме дека повторно оживуваат фашизмот. Нас прво ни е непријатно тоа што се прави, но како што гледате една група на граѓани надвор, ние им се извинуваме ако нешто сме им сгрешиле, меѓутоа ништо лошо не сме направиле. Регистриравме едно здружение со закон уште во ноември таа година, скоро една година. Нас легално сите документи ги подадовме до Централниот регистар, до Државата Република Македонија, со која ние ги почитуваме сите закони, уставот и така натака. Протестите поради отворањето на бугарскиот клуб Цар Борис III во Охрид заврши без посебни нарушувања на јавниот ред и мир, а наспроти спекулациите немало никакви обиди за судир со полицијата, истакна министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски. Во интервју за Макфакс тој вели дека го разбира протестот кој го изразуваат граѓаните како најсилно право да го искажат тоа што го размислуваат. Лично јас осудувам отворање на таков клуб, посебно во Охрид. Зошто? Заради тоа што ние сме држава која е родена на придобивките на НОП. Тие придобивки ги чуваме, ги негуваме заради тоа што на тој начин ја чуваме државата. Во идеолошка смисла јас сум следбеник на тие политики и мислам дека е апсолутно неприфатливо да биде промовиран начинот на однесување преку ликови кои биле дел од фашизмот. Посочи Спасовски за Макфакс. ВМРО-ДПМН ќе поднесе закон за изменување и дополнување на законот за здружение и фондации со кој, како што велат, ќе може да се реагира и на веќе регистрираните здруженија. Од Правда велат дека новиот закон ќе биде јавно достапен до крајот на месецов. Од СДСМ посочуваат дека се против отворање клубови на поддржувачи на Третиот Рајх. По Ванчо Михајлов и цар Борис III, неспорно е дека ќе продолжат обидите за ревидирање на историјата на Македонија и представување на окупаторите како ослободители. На крајот на денот не се само евреите. Македонскиот народ памети колку жртви дал за ослободување од војските испратени од оној на кој денес во Охрид му се отвара културен центар. ВМРО-ДПМН е партија која во својот статут има континуитет со Ванчо Михајлов, сојузникот и извршителот на Третиот Рајх. Го велича неговиот лик и дело. Од тука, ВМРО-ДПМН прво треба да си го промени својот партиски статут. Уште еднаш да повторам дека 60 години од регистрацијата на црковниот храм Свети Климент Охридски во Торонто, на 15 октомври со почеток во 7 часот навечер во големата сала на црквата Свети Климент Охридски ќе се приреди банкет каде покрај богатото јадење ќе се разорнодувате под звуците на македонската песна Иоро. За возрастни цената е 60 долари, а за деца до 12 години 25. Побрзајте, вели председателот на управата на црквата Свети Климент Охридски и Владе Димитриевски. Јавете се за влезници на 416-421-7451. А пак женската секција на 16 октомври, значи следниот ден, а тоа е женската секција при Црквата Света Недела од Еджекс, приредува Бексел. Дојдете и бидете и вие дел за да си помогнете за ваше здравје и здравје на фамилијата. А сега да одиме со прилогот за 11 октомври, денот на востанието на македонскиот народ против фашистичкиот окупатор. Македонскиот народ низ вековите поробуван од окупаторите. Едни си одија, други доаѓа, како и сега. Дури и со лага, за да лапнат од тоа македонско парче големите сили и се спротиставија на Отоманската империја со Првата и Втората Балканска војна, за да повторно во Букурешт 1913 година ја поделат на 4 дела Македонија. После доаѓа и Првата светска војна, каде најголемата битка била пак на македонската територија, најмногу од Битолскиот крај, кај исто така кај Макчалан, па се до Солун. Но и понатаму македонскиот народ покорен. Со појавувањето на фашистичкиот окупатор, македонскиот народ беше последен во
тогашна кралска Југославија пред војната, а причина за тоа беше завостанието да се дигне подоцна, што Методи Шаторов Шарло беше пробугарски настроен, а кој беше еден од лидерите на окружоците во партизанството. Сепак, на 11. октомври 1941 година македонскиот народ повторно се дигна на востание, но овој пат против фашистичкиот окупатор, против Хитлер, а чии сојузници покрај Италија и другите држави од нашите соседи беа творевините, што таа иста Германија ги имаше формирано како држави, а тоа се Грција, Бугарија и Албанија. Отпорот никогаш не е залуден кога е инспириран од сонот за собствена држава, за слобода, правдољубивост и еднаквост. Воден од овие идеали, македонскиот народ во Втората светска војна застанал на страната на антифашистичката борба и го подигнал големото народно востание кое е започнало на 11. октомври 1941 година. Востанието било последица на тешката и неподностлива ситуација во која се наоѓале македонските граѓани под окупација. Големите даноци и експлоатација ги бутнале македонските селани во понорот на бедата. Сони, во мизерија тонели и сите други. Македонија била стопански исцрпена, а македонскиот народ потонал во дотогаш невидена беда. Затворите се полнеле со голем број невини граѓани, а само низ Скопскиот затвор и Дризово во текот на окупацијата минале 8000 затвореници, од кои 500 жени. Ваквата неподноснива ситуација довела до подигање на народно-ослободителното востание. На 11. октомври пукнале првите пушки во Прилеп, а веќе наредниот ден и во Куманово. Борците на првиот Прилепски партизански одред Гоце Делчев на 11. октомври извршиле напад на бугарската полициска станица, Прилепскиот затвор и телефонско-телеграфската мрежа. На 12. октомври се огласиле и стрелите на кумановските партизани. Почнала 4-годишната народно-ослободителна борба за ослободување на Македонија. Борбите се воделе во сите краеви на земјата, а вкупниот број на загинати изнесувал неколку десетици илјади. Македонската војска презела низа успешни операции, меѓу кои особено се издвојуваат офанзивата на Караджова, февруарскиот поход, пролетната офанзива и завршните операции за ослободување на Македонија. На 24. јуни 1944 година на островот Вис се одржал состанок на македонската делегација предводена од Методија Антонов Ченто со највисокото воено и политичко раководство на Националниот комитет за ослободување на Југославија, каде по барањето на македонската делегација бил заземен единствен став дека македонскиот народ ја искажува својата историска желба за обединување на сите негови делови, дека тоа е негово национално право и дека тој стремеж останува како негово трајно барање. Таквото барање било истакнато и во манифестот на Азном, во кој пред цел свет била прокламирана полна национална слобода на македонскиот народ во првата слободна македонска држава. Втората светска војна завршила, а Македонија го дочекала крајот на страната на победниците, на страна на големата коалиција на земји поборници на мирот, слободата, демократијата и почитувањето на човековите права. 11. октомври останал да се памети и празнува како символ на оваа борба и предвестник на изградбата на самостојна, суверена и независна Македонија. 11. октомври, ден на народното востание. Најпрво на страната на фашистичка Германија од големите сили застане и Англија, а тоа може да се види како Черчил со германски поздрав, со испружена рака ги поздравува фашистите, а да спомнам дека и Франција беше тогаш во прво време една од сојузниците на Хитлер. Да не зборуваме за Унгарија, Руманија, односно сите речиси европски држави, со исклучок на Македонија. Зборувам од сите нејзини делови, а исто така Србија, дел од Хрватска, како и Русија, кои се спротиставија
пример, против фашизмот беа. Што значи, отпорот на фашистите го дадоа македонците, србите, па дури србите од Хрватска и Русија. Затоа и ден денес Германија не може да ни прости па врши зулуми врз уништување на се што е македонско на нас, македонците. Тоа го прави и на србите, затоа и го креира Косово. Поточно, асимилација прави на православието. Ете, сведоци сме и ден денес што прават врз нас, македонците. Да бидеме малцинство во својата татковина, да бидеме некаков си нов народ, како да сме од вонземените на другите планети, иако сме најстариот народ на ова планета, наречена Земја. Уште колку долго ќе трпи овој наш македонски народ неправди? Што прават лидерите кои се противници, кои се опозиција на така наречената предавничка македонска влада, која пустоши се што е македонско? Не е повеќе да се повика на протест народот, тоа не помага веќе. Треба да се преземат други чекори со парола, да се биде или не. Ако на Јалта во 1946 година Рузвелт, Черчил и Сталин не го решија македонското прашање, време е сега македонскиот народ да го дигне својот глас, храбро да застане пред вратите на големите лудничави држави и отворено да им се каже, еднаш за секогаш да прекинат со уништување на се што е македонско, зашто тунелот во кој не ставија нас, македонците, ќе го пробушиме за да излеземе надвор на светлина, за да и нас, како и другите народи во светот, истото сонце не грее. Зашто очите на македонскиот народ се празни, зашто солзите веќе се исушени. Таквите солзи повеќе нам не ни требаат, туку ни требаат солзи радосници, каде тие така наречени ослободители, поточно западните држави кои, како цела планина не поклопија и врзани во синџири, не онемија и онемени не направија. Но и за тоа ќе им дојде нивниот крај. Тие исти држави што е поделија нашата Македонија, еден ден сакали или не, ќе морат
да ги спојат деловите на нејзината македонска држава, да спојат сите делови што се од Пиринско, Егиско, Мала Преспа се разбира заедно со Вардарскиот дел. А исто како што рече и Владимир Путин, дека ќе се ги поврати териториите од времето на неговото царство, но ќе им помогне исто така и на сите народи на кои им се одземени нивните територии, доколку само тие сакаат. Заплакала е Македонија, заплакала. Зато и ми Путин, Путин Владимир. Каде си Путин, Путин Владимир, сега да дојде. Од ЕУ НАТО да ме културиш. Каде си Путин, Путин Владимир, сега да дојде. Америка, да ме куртулиш. Слушам те, народ, народ поробен македонски, внуци на Александар македонски. Сега ќе свршам јас во Сирија и во Турција. Идам таму Македонија. Сега ќе свршам јас во Сирија и во Турција. И одам таму Македонија. Сме народ, народ православен, најдобар. Јас ќе ве спасам од дјавол амерички. Климент и Наум нас ни дадоа слово азбука. Вие ни дадовте црква и писмено. И на ум нас ни дадоа слово азбука. И ние тоа не го забораваме. Со последниве 7 минути ја завршуваме и вечерашнава наша емисија. Благодарејќи ви за вашето ценето внимание, слушајте на идната недела на Брановата должина 101.3 FM од 6 часот навечер, каде ќе зборуваме за фамилиарната фирма Николовски од село Дрмени Ресинско. Но пред тоа пак во петок, отворите вие што имате пристап на YouTube, отворите на да под The Voice of Macedonia, за да ја слушате и другата емисија на Глас од Македонија. Посакувајќи ви пријатна вечер, Драгица Белчевска исто ви посакува и пријатна седмица. Добра ноќ. Pozdravljam te, zemljo Makedonska.
Thank you.